тежко съм съставена, бързо ке се разглупам. Заради мене постоя тъжни приказни. Затова всекой може да не раздели. Отидам на себе и никако да победам. Още едно път забеля за мене завършувам. Голегнувам цело скупие, за да заспия. Во студиото ништо нема да не раздели. Ние во студиото разговараме на тема Бернес пропаганда, свират ха-ха-ха, Майтиер 21 век и Васко Атанасовски 22 и 23 февруари. Ке биде тие велат нашите последни концерти, кои што ќе ги отсвириме. Дали е навистина така, да знаваме во продолжение. Мене ми е чест и задоволство што за прв пат во студиото ги имаме во овој состав. Васко Атанасовски, Раде Јордановски и Дени Крстев. Добро утро, добро дојдовте. Добро утро, добро најдов. Убаво е што ви имам овдека во емисијата, но од друга страна, па навистина можам да кажам уште на самиот почеток, ми е криво што на нашата сцена не постои специализирана емисија каде што може да се третира алтернативна музика, каде што не само вие, туку и останатите бендови кои што во Македонија творат и создаваат, би имале можност да ја представат својата работа. Колку тоа од една страна, Васко, може би ја осакатува вашата работа и сето она што го правите? Па во секој случај добро е да се има поддршка, нели? Добро е да се има специализирани емисии. А од друга страна, денеска останува она прашање што е тоа алтернативата, како аз знаеме дека и мејнстрим бендовите изгледат по-панкерски од панкерите, сите си тетовирани, сите имаат проблеми со дроги, сите прават некои скандалозни избори во животот. Мегутоа, од друга страна, во Македонија, оние бендови кои што имаат карактеристика на алтернативни, например, како Суперхикс, како Архангел, се во едно и најпопуларните бендови во Македонија. Така да, тоа прецени треба дефиниција што е алтернатива и уште побитно на што е тоа алтернатива. Така, бидејќи сите во Македонија сме најголеми мајстори за диагноза, меѓутоа никако да најдеме решение. Така да ситуацијата е таква како што е и луѓето кои што се многу време во овие работи, така, еве ја имам 25 годишно искуство, го спомнавме и ПЦС, а нели прават концерт. Поинтересно прашање зашто и ние и Суперхикс сами си ги организираме концертите, така? Значи, тука, ако може да станува збор за проблем, тоа е некој по-комплексен проблем. Меѓутоа, во целиот тој проблем, бендовите секако не се главниот сегмент, бидејќи бендовите се многу активни, креативни. И ако Македонија има некоја јака страна, тоа е баш таа алтернативна музичка сцена, која што во права смисла на зборот, колку што може е независна,
и независно легува во интеракција со, со други бендови од други региони, така да секојашта алтернативна сцена, најголемата тајна била во самопродукцијата и во интернационалистичкиот момент, каде што лесно се врзуваат со луѓе преку долини, гори и океани. Да, вие функционирате одлично и на сцената надвор од Македонија, за тоа говорат секако и концертите кои што ви изминати од период ги имавте, 4 на број. Загреб, Лјубљана, Нови Сад и Белград, свиревте 150 минути, како беше 33? Да, 33 песни од тие бендови кои што се набројани. Всушност, во Бенас Пропаганда има 5 членови, а ние имаме уште 3-4 други проекти. Така да одлучивме, бидејќи цело време сме заедно во студиото 1060 во Ѓорче. Таму ви е базата каде што се собирате и создавате? Таму е базата, студиото на Дени, таму работи Балкан Велики, таму работат сите бендови. И тоа е наш домашен терен, доаѓаат луѓе од непосредната околина, седат таму, пијат кафе, ни кажуваат што мислат, дали сме добри, дали не сме добри. И сфативме дека ние всушност цело време седиме таму и рековме, ајде, зашо не свириме 2,5-3 сата? Претежно, речеме, пола репертоарите Бенас Пропаганда, меѓутоа има и 21 век, моето соло, Мај Тир и нашиот поранешен бенд, ха-ха-ха. И кога тоа го кажавме, на, бидејќи нашето последно EP, ништо нема на раздели, излезе за 4 дискографски куќи, значи едната е Мунли во Словенија, Джинджер Рекордс во Загреб, Поп Депресија во Белград и Балкан Велики во Скопје. Така да, одлучивме, бидејќи тоа околу последни концерти, тоа се уште беше гнев од Бенас Пропаганда кон некои чинители во културата, меѓутоа тоа помина. Добре што гневот бргу поминува. Да, да, затоа толку устојувате на сцената. Пол, да, толку треба да помине гнев. И ние татковината ја правиме со убавина, па сите издадовме по некој албум, свиревме доста. За инат на културата и на оно што се случува. Не, не за инат, од кеф, ние инат од помена. Они терат инат, ние не терам инат, ние сме уметници, ние правиме музика. Да. Меѓутоа, овие промотери беа заинтересирани, така договоривме, всушност, генерална проба за Скопје. Тие 4 концерта беа во мали култни клубови. И едноставно издржавме, бидејќи тоа звучи вака 2,5 сата, нешто што може да се направи едноставно, меѓутоа не е баш така. Така да сега за Скопје сме на баш цакум пакум. Подготвени. Да. Да. 1060 студиото Дени, каде што како што вели Васко, поминувате најголем дел од времето, создавате и креирате музика и се подготвувате за овој концерт. Од кога постои ова студио и зошто токму 1060 и ете, има ли доволно што да се сработи токму во твоето студио? Па 1060 е поштенскиот број за Ѓорче Петров. Студиото официјално постои нешто повеќе од година дена, а предходно работевме во истиот тој подрум, во подрумот на куќата на мајка ми, веќе некое време, веќе 5-6 години. Сега е официјално, имаме стајано знак таков голем и тоа е тоа. Веќе се институциализиравте, добивте и своја форма. Да, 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 формата е таа, има постери од легендарни бендови што свирале во градов, меѓу кои што и биле членови Васко и Раде и Тина и многу други. И полека направивме студио во кое што би сакале ние да влеземе како 16 годишни музичари. И се прави добра музика цело време таму, се снима добра музика и јас сум презадоволен што го живеам тој живот. Да, веќе условите се променети на подобро во однос на снимањето и на продуцирањето на оваа музика. Раде, како беше порано, кога ете, како што вели Дени, се собиравте по подруми, може би, на некои други места, каде што немавте своја собствено студио, каде што... Да, си има и тоа своја, нели, своја драж, своја убавина, но секако дека условите одат, тоа го возможува и технологијата денеска малку е све подостапна, полесно се доаѓа и до опрема и до све, ама има разлика, ние ова го сонувавме кога бевме деца, кога спиревме по гаражи по подруми, тоа беше сон дека еден ден може би кога вистински бенд ќе влеземе у студио, ќе ги имаме тие услови, сме гледале како работат некои други бендови и сега за среќа ги имаме тие услови и можеме да функционираме баш така како што сме мислеле дека треба еден бенд без никакви притеснувања, па комши, па бораш до толку, до волку и све тоа, сега стварно ги имаме сите услови.
може да се, да се работи. Неограничено да се работи, може да се создава. Да. Во период кога, како што кажавме, Васко, културата и сето оно што се случува на полето на културата во нашата земја е на многу ниско ниво. Вие обстојувате и оформувате едно студио каде што ваш, пак јас би го потребила зборот инат, но вие велите не е инат, тоа е љубов кон уметноста, да создадете и да направите уште нов, нови проекти и секако со сите овие бендови кои што функционираат во склоп на Бернес Пропаганда. Да, најголем проблем на секој Министерство за култура е кога си замислува дека, дека има право врз сите чинители во културата да има некоја право надредено. И најголемата грешка, посебно со таа условно кажана независна цена, бидејќи денес е многу тешко да се биде независен, бидејќи самиот самата методологија на контрола и самите системи на контрола се многу посериозни него порано кога, нели, токму таму и била таа независност. Меѓутоа, покрај тоа што Министерството направи огромни грешки и чекори со тоа што се вметна во тоа ткиво, уште поголем проблем направи и тие некои чинители на тоа независна цена, која што воопшто и прифатија еден таков фонус, која што е она тотално без селекција, без никаква, без никаква елоквентност и така натаму и така натаму. Ние од друга страна ја обвивме таа некоја поддршка што ни ја дадоа на стрикно криминален начин, нели така функционира пола држава и валја така ќе се остане цело време, па кој му се свиѓа нек остане, кој не му се свиѓа нели ќе се отиде. Меѓутоа ние, како што кажав, ја браниме татковината со убавина, решивме да работиме цело време во студиото, се гледаме нашата работа. Сами ја си ги организираме концертите, сами ја ги букираме концертите. И навистина да бидеме независни. Значи, не случајно го избравме Младинскиот културен центар, бидејќи Младинскиот културен центар е јавен простор, каде што секој граѓанин кој што има некои музички афинитети, не само музички, уметнички афинитети, може да отиде таму и може да ја понуди својата програма, бидејќи постои инфраструктура. И јас само се прашувам зашто децата од Струмица, од Кочани, од Делчево, од Охрид, од Кичево не отидат од Дебар во, во исто сличниот културен центар, кој што е исто така јавен простор според закон и можат да... Да, без да аплицираат, без никакви такви административни проблеми, може да, да направат нешто сами. Значи, ние го имаме, ја имаме таа свест, наместо да кукаме и да бараме нешто што не е наше, тоа се пари на сите нас, нели? Може да се употреба многу попаметно. Значи, не е проблемот у парите, проблемот е у условите. Значи, сите тие порти таму треба се отворат, кои стаја по 7, кои по 10 катанци, треба се отворат да се повикаат сите луѓе кои што ги интересира тоа и ете ти слободно време, така. Од друга страна, интернет. Имаш интернет, нашата издавачка куќа Балкан Велики, за краток период направи 80 и нешто изданија. Кои што ние ги ставаме на интернет. Имаме само две физички изданија, еве се и трето од мај 30 према и тоа се винили. Другото е онака, имаш платформи каде што ти можеш бесплатно да ја слушаш музиката, а дури бесплатно да ја симнеш. Така да не ти треба денеска ни менеджери, ни никој. Можеш да изгуглаш сите телевизии, да им пратиш, да им пратиш порака. Да. Така. Можеш да најаш некој што работи монтажа, така ќе го запрашаш. И тоа треба Министерството да ги учи младите, а не да им дава како на некој клошари 500.000 евра и да им кажува да се сликаат со нив и да подржуваат некои чудни странски агенти. Министерството треба да не се меша како некој добар дух да, да лебди над нас, и треба да овозможува услови. И треба да има луѓе кои што идат на концерти, бидејќи цело време спомнуваат Швајцарија, Холандија, меѓутоа таму најавуваат луѓето од локалната самоуправа, значи Министерството е симнато на ниво на локална самоуправа, најавуваат дека ќе доаѓаат на концерт со цел да селектираат. Имаа програма, млади бендови сакаат да ги, пример, да ги представат во странство. Кога ќе има Министерството таква стратегија, би сакал да ме викнат да ги, да ја видам прво, па да потпишат, па после доколку тоа не го остварат, некој ќе одговара, така. Да. Рековте, вие формиравте и вашата продукција Балкан Велики, во која што издадовте околу 80 изданија за куз временски период. Зашто Балкан Велики, мене тоа? Па затоа што давате секогаш интересни специфични имиња на, на бендовите, еве и на нели, продукција. Некој сака да биде американец, а роден е у Македонија. Некој сака да биде германец, а роден е у Македонија. Јас сум си македонец и многу ми убаво што сум балканец. И нашите, моите другари, моите блиски истото тоа го чувствуваат дека ова е добар простор, има убава музика
Едноставно ние го нарековме Балкан Велики и имаме лого Магаре, бидејќи Магаре тоа е еден синоним на пакските враги, да упор, да упорно да ќе ми кажа. И тоа е тоа, значи ти праќа некој, ние имаме, имаме човек од Тирана, Бледи Борако. Значи он е таму фаца нека у инди сцената, ми праќа издал некоја забегана музика, дали ќе го издадеш? Да, да, го ставаме на интернет. Тоа е тоа. Ни пишува Зденко Франиш од Хрватска, кој е он е легендарен исто дискофил, дискограф, кој што доби награда за животно дело, така. Може ли да издаеме, имам лутејучи диджеј Здена? Може, секако. Доаѓа бенд од Ѓорче, Марина Леда. Може ли да издаеме? Може, секако, зашто не. Ние тој лейбл го направивме пред се сами да си ги издаваме нашите изданија, бидејќи тука не постои економска логика, не постои, не постојат, не постои инфраструктура за тие работи, само постојат фанатични луѓе кои што ги тие се тие 10 луѓе кои што се фанатици и во позитивен контекст и ги прават сите тие фестивали што ги гледаме, свират во тие бендови и од 10 луѓе во филмот, 10 во, во сега има по 10. Значи не можеш да составиш ни фудбалски тим од 11 луѓе без резерви во Македонија да ти е стабилен. Значи натаму треба да си иде домашно производство, бидејќи сега македонското дете како никогаш во, во историјата има шанса да биде up to date, рамо до рамо, на исто технолошко ниво со едно германско или едно, не знам, јамајканско дете, така. Може да му пишеш, на, ако видиш на интернет некој бенд, може да им пишеш на Facebook, може да ги најдеш да видиш кој им го направил спотот. Тој дух треба да го генерира културното милија. Не треба да, да застапува некои туги мислења, не треба да, да јаде некои туги јадења и да, да, да го боли главата од некои туги проблеми. Да, да си го гледа тоа напред себе што го имате. Бидејќи во музика не може да си тужен. Тоа може во песни, ама измеѓу све е смеење, све е опа, бато, нати го, дај ми го, дојди загрнати, се расправаме, вистински живот кој што е вреден да се живее, така? Да, а се гледа и по она што го работите. Секоја ваша нумера, секоја ваша песна следува и со видео спот за да може да се доближи до пошироката публика. Има луѓе кои што сакаат и навистина се трудат да го сработат сето тоа и да се пласира на публика. Па и нашите колеги, знаеш кога ќе те поклони, кога ќе те покани некој на прова, не знам, културно-уметнички работници. Одлично прова, тоа е право веселја, како да си на сваба, луѓе го уживаат, знаеш. Они се како ајкула у, у океан. Се исклучувате ли таму од политиката на тие настани кога создавате музика и кога одите на прова? Не, никогаш не се исклучуваме од политиката, затоа што не сме ни еден граѓанин нигде во светот да се исклучи во политиката, бидејќи политика, етимологијата значи организирано живење. Секој што живее организирано, сам по себе е политички. Е сега тие луѓе кои што се нарекуваат политичари, всушност се нели слуги, државни службеници. Тие треба да служат на народот. И веќе не е интересно да се збори за нив, знаеш кога знаеш кој е најглупо мало, па више него не збориш. Ја така се осеќам со политичарите, на кога да се најглупи умало. No. Него исклучивме ние малце поглупи од нив и не можеш да избегаш тоа, едноставно можеш како уметник да направиш нешто. Меѓутоа, кое што ќе се вика твое мислење, така. Меѓутоа, никогаш уметникот не смее да заборави дека е дел од народот и дека учел школа со сите таму 30 и нешто комада, бил у војска со 30 луѓе, се возил автобус со 50 и нешто луѓе и не е ништо посебно. Меѓутоа, од таа свест треба да произлезе во истинското уметничко дело кое што ќе биде сведожба на тоа што уметникот го гледа. И ништо повеќе, ништо помалку. Ако има 1000 такви, тогаш граѓанинот кој што има сам по себе една уметничка жичка, секој не, нема човек кој што станува рамнодушен на уметноста, кој што не му се допаѓа добар филм, добра слика, добра музика или добра книга, ќе знае дека овие луѓе имаат легитимитет, се возат со мене во автобус. Така, сите треба се мали мухика, како овој бившиот председател на, на Уругвај. Така, ќе се чекаш у вакво за доктор, ќе се возиш у автобус, бубата ќе ја поправаш, ќе лежиш под незе, поише него што ја возиш, меѓутоа тоа е тоа. Таквите луѓе треба да се политичари. Додека не видам исто нив папири подпишано дека ако не е така ќе одговараат, не не занима, едноставно ја мислам ние сме по-фрајери од нив и ја мислам дека оваа држава Балкан Велики 600 пати ќе ја води боле и од оваа и од претходната влада. Може да формирате една добра влада која што ќе ги реши сите проблеми кои што постојат и веројатно дека на прво место ќе ставите културата. Ние немаме, не, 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 ние немаме проблеми. Значи ние немаме проблеми. Ние едноставно живееме секојден живот кој што си носи сам со себе нешто. Тоа не се проблеми, тоа се вика живот. Секунди, минути, сати, предизвици, денови, така. Тоа е тоа. Да.
Интересно, во секој случај, верувам дека имате можност да раде и низ концертите кои што ги правевте и во другите градови, тука во нашето обкружување Балканот, нели, во секој случај да ја видите состојбата каква е, малку поразлична или сосема слична како и нашата, Србија, Хрватска, Словенија, можеме да кажеме дека може би малку се чекор понапред. Или пак, ja, кој е вашето? Мислам дека е сосема исто луѓето, сите луѓе секаде си имаат свои проблеми, си се радуваат на некои работи. Други работи не им се допаѓаат, нели? Сите имаат свои проблеми, тоа е слична една состојба. Може да има разлики во, нели, во нијанси, зависи за што разговараме. Да, некаде е нешто поразвиено, некаде не, ама мислам дека ние не ни сакаме така да ги гледаме работите кој е понапред, кој е поназад. Тоа е малку едно така. Да, вие настапувате секако во клубови каде што, како што кажа и Васко, тоа бе едни генерални проби за сето она што ќе се случува 22-ри, 23-ти. Зошто две вечери концертите на Бернес Пропаганда? Па тоа две вечери е веројатно највеќе заради самиот простор, толку е капацитетот на просторот во МКЦ, а сепак е најпристоен простор и најприкладен простор за овие концерти, така да заради самиот капацитет одлучивме поуво од два датуми во тој концерт, отколку може би еден во некој друг, ама ке не, ја нема може би таа магија на МКЦ, така да. Да, публика има, картите се веќе речиси распродадени. Очекувате дека ќе бидат две вечери по 150 минути на вистина долг маратон во однос на сето она што ќе се свири. Може ли да ни кажете што ќе се свири и што ќе опфатат овие два концерти? Па, бидејќи напоменато дека ќе се свират 33 песни, и дека тоа 150 минути, 2,5 сата е минимум. Ние, например, во Белград свиревме 3 сата. Зависи како, нели, е расположена публиката. И тоа значи дека ќе почнеме доста рано, да речеме 9:30. Така да и да има и 100 луѓе, тогаш ние ќе почнеме, бидејќи така сме кажале, нели, ќе свириме 33 минути и тоа влагаме во тоа оро и не се пуштаме до крај. Посебно интересно е тоа за МКЦ, би нагласил дека ние, например, никогаш сме немале проблеми со публика. Еве, се ова не е втора утринска програма и пето интервју на телевизија у овие 13 години постоење. Тоа дури сеа почнавме тоа да го правиме, затоа што, нели, кога, да кажеме, медиумите ќе покажат интерес во една утринска програма да го процесираат ова, нас не е исто задоволство, нели, да дојдеме и да објасниме, бидејќи разни клошери објаснуваат све и свашта по медиумите, зашто да не е ние. Да, долго време работите и создавате и творите, навистина има богата исто историја Бернес Пропаганда. Значи сами правиме, немаме спонзори, ние немаме спонзори. Тоа беше моето следно прашање, која дава поддршката за сето ова што го работите и создавате? Тие деца што ќе доаѓат и ќе платат публика, карта, они знаат, нив тоа има објаснато више 13 години. Но вие треба да живеете од нешто. Живееме, пази, ја работев фул кафич така до пред некоја време. Дени исто снима, прави разни работи. Раде работеше продукција, така. Јас ја Мајк Поат беше во вашата песна, ништо нема да не раздели. Апретирам, сакам да бидам колпортер, по можност за Ризли или така нешто. Тоа е тоа, знаеш, ако сакаш да имаш бистар поглед на нештата, така, и да стоиш позади тоа што го правиш, посебно во еден демократски чин како што е рок-н-рол бенд, бидејќи во Шведска врвот на демократијата е некако, би кажал, дефиниран во рок-н-рол музиката или пак во собирањето на луѓето да прават нешто заедно. И затоа таму инсистираат во основна школа секој да свири барем по еден инструмент, да има основно познавање, бидејќи нивото на македонските музичари има една шизогена ситуација каде што луѓето се напреваруваат да бидат звезди. Во Македонија нема звезди. Нема ни у фудбал звезди, на кај ќе заврши со него у иста кафана, он може ќе плати 1000 денери, поише, ама тука сте на метар. Така да, треба луѓето да се опуштат, треба да работат и други работи. Ама кога ќе доаѓа до да прават уметност, тука нема слабост. Мора да биде искрено, мора да биде чисто, бидејќи тие деца може имаат 16 години во публика, ама не се воопшто глупи. Пошто они поминуваат време, ја слушаат твојата музика со денови, некои со години. И така да тие деца се свесни дека они ако платат карта, ќе има ново бакан велики издание, ќе има лепчета со намачки и маргарин, може да и сиренце. И така, може ќе се отиде у недела во парк, ќе се напие некој кафе, ќе ги сретне шистите луѓе и на кај ќе сватат дека тие муабети завршили у твоите песни. Тоа е тоа што се однесува до гласот на народот.
да не е стискане у 113 или 117 или 120 или 118, не знам колко имаат фотелчиња, што секоја кошта по-скапо него клупата на Манчестър Юнайтед. Така да, ги повикувам сите на 22 и 23 да дојдат, бидејќи ние и веќе направивме два концерти пред две години. Тоаш беше 17 и 18 феврари, исто ја напунивме догоре два пати денсинг салата, едно прекрасно име, нели? По МКЦ и се надеваме сега дека во петок и во сабота истото ќе се случи, ќе дојдат луѓето, ќе си поминеме убаво. А на крајот на денот и ако сме лоши, па има и такви денови. Меѓутоа, ја мислам дека си игра фудбал до 90 и некоја минута, до не свирне судијата. А никогаш има и продолжение, во секој случај верувам дека ќе има продолжение и на овие две ваши две вечери кои што ги имате 22 и 23. Рековте пет луѓе кои што се во Бернес пропаганда и во останатите бендови, една девојка. Убаво кажам. Нашата сила е всушност во Кристина Горовска, пошто Кристина Горовска, пред да се појави на сценава, малце празничко беше што се однесува до таа алтернативна сцена. Како може се толку долго беше? Откако Нора пееше у Мизара, тоа е веќе 91 година, имаше една огромна празнина, се додека една девојче од Ново Лисиче, Кристина Горовска, не почна да пее во еден бенд ББСК, банда без команда, па после Disco Home is Prepared. И ние исто бевме членови на некои од тие бендови, така да Кристина во меѓувреме заврши средно балетско, заврши со најдобар успех на факултет филозофски 10.0. И на крај не ја избра ни оваа, ни оваа професија, него избра нешто сосем друго. И едноставно кога ја гледам Кристина на бина, гледам некоја надеж за оваа земја, бидејќи е премашко ова наше општество, мислам. Тоа е реалноста, меѓутоа никако дури и рокерот сцената каде што треба да провејуваат некои други витришта, останува имуна на оној патриархален пристап кој што си постои сам по себе. Меѓутоа дефинитивно нели сам човек жив ѓавол, така да не сме да идеме на тому. А што се однесува до другите пет момци кои што се на бината и тука има една интересна плејада на генерации чудаци и по некој мал гениалец. Така да, многу интересно е што ние горе-доле знаеме кој што пие у публика, знаеме од кај може да ни се шмугнат джабе децава, знаеме кој на која клупа пие вино, кога е изнервиран човекот од техника или тетката што продава карти. Така да, тоа е една голема школа и за нас и за сите што ќе доаѓа. Така да, ако ова крај на емисијата... И не е крај, јас имам уште едно прашање во однос на текстовите. А ја цело време се спремам како, како мога да оди, ај, ај. Не, еве, имам уште едно прашање во однос на текстовите, кои што се проткани с песните на Бернес пропаганда и сите овие бендови. Кои се авторите? Автор на текстовите на Бернес пропаганда е Тина. И... Со 10.0 просек на филозофскиот факултет, да. Очекувам и верувам дека, ете, барем на тој начин тука некаде го има оној новолисички шмек, нели? Она каде што, нели, настана хип-хопот и, например, тоа нивно членување и слугување на зборовите што ја мацу поинакво, но родите хип-хоп и професори кои се држат, нели, катедри. Со новолисичко Јорче Петров. Так. Да, и сега, например, тој филозофски факултет, ако не ти проживее у петка, ако не ти проживее ке кафеаве згради тука, знаеш, ако не ти проживее у Ѓорче Џабе си учел школа, знаеш, еден куп имаме луѓе кои што имали 10.0 просек па прават глупости, нели, сегде. Меѓутоа, тие текстови се она таква комбинација на академско и улично размислување и многу интересно е што доста еве ти на гледам се кога свиравме, доаѓаа такви паметни девојчиња, помлади да речеме и зборат со незе, со нас претежно зборат некои пијаници, такви типови хулигари, а се ти на збора паметните девојчиња и по некој паметен дечко. И ние сме многу горди, пошто тоа е као Халеева комета, многу редко се појава. Исто така да имаше Дени Крстев или Раде Јордановски или Мартин или Кико во бендот е исто една голема привилегија, пошто тоа голем кеф е наш едно време у Македонија. Сите што беа во рокерно бендови беа изнервирани. Ја не можам да сфатам зашто е тоа така. Ке отидеш, ние работевме на разлаз позади као шлякери и носевме звучници, ке доат стариве народњаците сега од нив се мртви, да ти е мирак да седиш со нив позади. Онака, пеат најтешки песни во свет, они се расположени и си се зафркаваат меѓу себе. Ке искочат некој од нив 1,60 м висок, ке искочи на бина 3 метра, нараснува као со квасец да си го чувал. Така да ние од нив све ископиравме, сите тие
и народняци, и рокери, кои што имаа некоја леснотија на тоа што го прават. Има ли деца кои што сега учат од вас и доаѓаат и нема. Седат позади сцени и чекаат да се појавите и да застанете на сцени? Не само што учат од нас, него и ние од нив учиме, има фантастични бендови. Еве на пример, не се деца, меѓутоа еве помлади малку од нас има група Disease која што свири хардкор панк и ќе одат на 3-месечна турнеја. 3-месечна турнеја, значи по Европа. Тоа не се случило, па нема европски бенд што да го направил. Никој ништо не знае за нив. Хип-хопери. Мате Фолк, значи течкова е онака, не знам што чекат менаџери, мислам да не ги набраам, има еден куп одлични, одлични млади бендови, Марина Леда. Да, сам сега вака како продолжувам, треба да влеземе у вести во 5. Ќе преземе, да, во вести во 5. Како е да е добро кога има што да се зборува, добро е кога има бендови млади кои што отиде ти на Балкан Велики, на Балкан Велики бендкемп, има еден куп интересни артисти. И исто еве друсме на телевизија, ако некој слуша, на пример живее у Кичево, мисли некој не или не знам живее у Струга, живее у Драчево, живее у Новоселски пат, нека ни прати некои негови траки, може ќе ни се свијат, па ќе осамне на Балкан Велики. Супер, а ќе осамнете овдека во студиото на Македонија Денес, затоа што сакаме да дадеме поддршка на сите бендови, групи и луѓе кои што сакаат да остават на некој начин белег на македонската сцена. Јас ви благодарам што ова утро дојдовте и бевте дел од нашата емисија. Верувам дека ќе имаме можност понатаму почесто да се гледаме, затоа што творите, создавате, работите, никогаш не мирувате. Тоа вам ви дава веројатно живот и елан. Ви посакувам успешни концерти и верувам дека ќе уживате и вие на сцената и оние кои што ќе бидат гости во Младинскиот културен центар на 22 и 23, 150 минути, ако не и повеќе. Ви благодарам за оваа прилика, се обратиме на македонската јавност и ги поканувам сите кои што се во прилика да дојат на нашите концерти. И добро утро на сите. Раде, Дени, ви благодарам и на вас благодарим. И секако ви посакувам многу успех. Се гледаме во некоја следна прилика. Драги гледачи, верувам дека и вие уживавте во разговорот со моите соговорници во студиото, Васко, Раде и Дени. 22 и 23, доколку сакате да погледнете што ќе свират Бернес пропаганда.